Традиционално денес имаме чест да ги доделиме дипломите на новите доктори на науки кои во текот на минатата година се стекнаа со своите титули. Денеска е денот на промоција во чест на нашиот патрон празник. Еднаш годишно ја вршиме оваа промоција и ги промовираме официјално нивните докторски дипломи. Чест ми е што имаме поголем број кандидати, одречиси сите области кои што ги покрива универзитетот. Можете и сами да се информирате околу нивните теми. И посебна чест ми представува што квалитетот на нивните трудови станува се попрепознатлив и прифатен и од реалната пракса и од пошироката научна заедница. И имаме вкупно 8 од факултетот на медицински науки, тоа се од различни подрачја, значи од подрачјата кои што ги покрива факултетот за медицински науки, обшта медицина, фармација и стоматологија. И имаме уште 5 доктори на науки од повеќе факултети по еден, од факултетот од природни и технички науки еден, од областта на машинството, од областта на туризам, од областта на економијата. Докторирав на насока фармацевски науки при факултетот за медицински науки. Мојата теза беше од полето на фармацијата, по-конкретно од полето на радиофармацијата. Јас работев во делумно на универзитетот овдека, делумно во Универзитетскиот институт за позитронска емисиона томографија, бидејќи е единствен институт кој што го работи ова поле во радиофармација. И мојата теза беше воведување на нова методологија за развој на нов радиофармацевти кој што се користи за хипоксични тумори. Темата на докторатот беше анализа на нивоата на персонална изложеност на бучева во погон за производство во автомобилска индустрија и влијанијата врз перформансите на вработените. Влијанијата ги утврдивме токму со оригиналниот труд кој што го изработивме, заедно со помош на лабораторијата, Теранската лабораторија за животна и работна средина Амбикон. Ги пресметавме влијанијата врз концентрацијата на вработените и добивме навистина коефициент кој што укажува дека им влијанијата се навистина значајни и треба компаниите да водат сметка.